Струмичани кои прва доза вакцина примија во Штип, таму и ќе се ревакцинираат. Дејци едни од здравствениот дом од Струмица. Многумина од граѓаните бараат да го намалат трошокот и да се вакцинираат тука, но системот не го дозволува тоа. Има неколку проблеми кои што се јавуваат. Луѓето што примиле прва доза вакцина во друг град, бараат тука, а тоа не може да се врши. Значи, кај што е примена првата вакцина, таму мора да биде и втората доза примена. Значи, не може тука во Струмица за таа дилема да ја расчистиме еднаш, за секогаш. Струмичани кои денес ги затекнавме на вакциналниот пункт, на своите сограѓани им порачуваат да се вакцинираат, со цел да се спречи ширењето на пандемијата и животот да се врати во нормала. Има да се вакцинираат сите. Ако сака короната да се спречи, а ако не... Сите да се вакцинираат. Сите да се вакцинираат, тоа е многу добро. Нека се вакцинира секој, чим е за секој, тоа е добро. Шо, сигурно, сигурно, тоа за сите да може да се спречи тај бран на што го ние доживееме толку време. Волонтерите од Црвениот крст се на прва линија со медицинскиот персонал. Организацијската поставеност овозможува брз и навремен вакцинален процес. Наша задача е пополнување на согласности, мерење на телесна температура и насочување на пациентите кој каде треба, на кој пункт треба да биде. И мислам дека од наша страна, како страна на Црвен крст, благодарение на лекарите и на здравствен дом, дека си ја вршиме работата како што треба. Во Струмица во моментов се аплицира Синофарм и Фајзер, а досега се вакцинирани околу 4000 граѓани.